Дваесетина волонтери од Јужна Кореја се дел од кампот кој е лоциран на Штипскиот универзитет Гоце Делчев, а кој го организира невладина организација од оваа земја. Дијана Насева од Центарот за односи со јавност вели дека во наредните два дена волонтерите од Јужна Кореја на своите колеги и студенти од Штипскиот универзитет ќе им ја презентираат својата земја. Ќе имаме различни активности, различни работилници од типот на учење на корејските обичаи, корејската традиција, корејската култура. Има интересни вежби за mind lecture, како што тие ги викаат, или се трудат да го доближат оној младешки дух до младите и да ја интерпретираат нивната традиција преку различни игри, танци, преку боречки вештини, како што е таеквондото, кое што е нивна карактеристична вештина. Правеа суши на работилниците, исто тоа ќе го презентираат и сега пред поголемиот број на студенти. Во рамките на корејскиот камп се ангажирани 20 волонтери, односно студенти од Универзитетот Гоце Делчев. Ваков корејски камп ќе се организира и во Албанија. Ван Ши Конг, еден од организаторите на корејскиот камп, појаснува дека нивната организација е присутна во над 80 земји во светот. Овој камп ги смени животите на многу млади луѓе ширум светот. Многу од младите луѓе кои му пристапија на кампот заминаа од овде со надеж во своите срца. Го создадовме овој камп за да поттикнеме правилна состојба на умот кај младите. Преку кампот сакаме младите да научат како да имаат добро срце и правилна состојба на умот. Овде во Штип имавме прилика да работиме со волонтерите и таквата помош од локалните волонтери ни е многу важна. Организаторите од Јужна Кореја велат дека преку кампот имале можност да соработуваат со луѓе од многу земји, а студентите во Штип покажале дека се навистина заинтересирани да помогнат.